Новиот кросовер со ознака ES7 поголемина е некаде меѓу Тесла Модел X и Модел Y и е најмокниот досега во понудата. Поставен е врз втората генерација на електричната платформа која има воздушно ослонување и прилагодливи амортизери. Каросеријата е направена од челик и алуминиум, а бројната електроника вклучува и лидер за функционирање на автономните системи. Од опремата може да се пофали со панорамски покрив, загревани и вентилирани седишта, аудио систем со 23 звучници и јачина од 1000 вати, но и кожа и дрво во внатрешноста. Двата електромотори со 653 коњи му обезбедуваат перформанси кои оставаат без див, а трите пакета батерии автономија меѓу 485 и 850 километри. Почетокот на продажбата е закажан за август по цена од околу 70.000 долари. За 10.000 долари помалку постои можност возилото да се купи без батерии кои се изнајмуваат за 150 до 250 долари месечно, во зависност од капацитетот. Треба да се спомене и дека од 2024 година НИО планира собствено производство на батерии.